Значи вака, денес локалниот клуб на СДММ Кавадарци организира акција за пошумување. Тоа е во пределот на Зелен рит, дел од Зелен рит над градската костурница во Кавадарци. Оваа акција е како контекст на акциите што ги организира Социјалдемократската младина на Македонија низ повеќе градови. Со овие активности СДММ покажува дека се грижи за здрава и чиста околина и посебно преку вакви акции кои помагаат за подигање на еколошката свест кај сите млади, бидејќи сепак сите дишиме ист воздух. Морам да напоменам дека овој дел од Зелен рит ќе биде целосно опфатен со садници и е доста значаен заради тоа што овие дрвја, освен тоа што ќе помогнат за почист воздух во Кавадарци и околината, исто така имаат значење и за заштита од ерозии на градот, а посебно на делот над градскиот стадион. Овде сакам да изразам благодарност до јавното претпријатие Македонски шуми, кои ни помогнаа со својата стручна поддршка за оваа акција да биде успешна и да биде реализирана. Вакви акции се планираат низ повеќе градови низ Македонија, а што се однесува конкретно на нас како локален клуб на СДММ Кавадарци, ова е пролетната акција, исто така имаме планирано и есенска акција, која ќе биде негде кон крајот на октомври, секако кога условите и климата се најпогодни, така да не планираме да застанеме овде, повеќе акции ќе се одржуваат и во текот на наредната година во овие временски периоди. За денес се планирани да садиме, заради тоа што таков е пределот кај што ќе садиме, претежно садници од типот багрем, отприлика негде планираме околу 200 садници, да го покриеме цел тој дел кај што ќе засадуваме и мислам дека ќе биде доволно за моментално за оваа акција. Тие имаат моментално полн расадник и ги повикуваат сите граѓани да, кој сака, кој е заинтересиран и сака да помогне за почиста, поздрава животна околина, да ги праша нив за совети, да побара од нив садници, било какви материјали за одржување на слични акции и пошумувања.